وصحبه أجمعين. Почитувани верници, почитувани муслимани. Есселаму алейкум ва рахметуллахи ва берекатуху. Јас сум Мухамед Мемедов од Кочани, имам стекнато средно исламско училиште во Исабек медресе Штип. Сум испратен од страна на Исламска верска заедница, од страна на Муфтиството на Источна Македонија и Муфтиството на Куманово, да ги заштитам муслиманите, да ги насочам кон правиот пат, да им вршам верски обреди. Во Кратово, муслиманите се под голема заштита од страна на Исламската верска заедница. Исто така му се заблагодарувам на градоначалникот на општина Кратово, господинот Мите Андонов, кој имавме доста голема поддршка од нивна страна и умееме дека понатака ќе соработуваме заедно. Господин градоначалникот ни помогна со копатели, со ово, со плочки да се направи за нашите верски заедници во гробиште, што треба се стази, мази, све ни помогна, со градежни материјали ни помогна. И за да ги средиме мртвоци, да ги бариме што кај треба, зашто немаме џамија тука. Исламот е изграден на пет столбови, да го кажеш келиме шехадетот, да посведочиш дека нема друг Бог освен Аллах, да постиш Рамазан, да даваш зекјат, да одиш на хадж и да клањаш намаз. Овие се петте исламски шартови кои еден муслиман треба да ги знае.